вечер и добре дојдовте во 320-тото издание на филмскиот магазин Филмополис, во која вечерва со особена чест и задоволство го најавувам интервјуто со нашиот и ваш гостин, режисерот Митко Панов. Митко, добро вечер, добре дојдовте во Филмополис. Добро вечер, добре ве најдов и благодарам за поканата. Молам, имаме голем повод за вашето вечерашно гостување. Тоа е премиерата на вашиот прв долгометражен игран филм, кој во моментов игра во киното Рамстор, Војната заврши. Меѓутоа, многу повеќе за него во вториот дел од емисијата. Вие минатата недела бевте дел од една фина свеченост. На 27 октомври е светскиот ден на заштита на аудиовизуелната култура, па во пригодната свеченост во кинотеката на Македонија ги подаривте своите копиите од своите филмови. Така што на почетокот на Филмополис предлагам да одиме токму со овој прилог со случувањата од таму, па потоа се враќаме назад во студиото со разговорот со господинот Панов. Одиме. 27 октомври од УНЕСКО е прогласен за светски ден на заштита на аудиовизуелното наследство. Кинотеката на Македонија оваа година го посвети на депонирањето и прибирањето на аудиовизуелните добра. Оваа година одлучивме денот на заштита на аудиовизуелно наследство да го посветиме на нешто многу значајно, тоа е депонирањето како еден важен сегмент во заштитата на аудиовизуелното наследство. Зошто токму депонирањето? Затоа што сите архиви, значи не само кинотеката на Македонија, туку архивите во Европа, во светот се соочуваат со проблемот на депонирање, независно значи дали во нивната легислатива постои задолжително депонирање или тоа се одвива врз база на доброволно депонирање. Грижата за филмското наследство започнала некаде пред Втората светска војна со така наречените киноклубови во Италија и Франција, а се официализира благодарение на Анри Ланглоа и оформувањето на легендарната француска кинотека во Париз. По војната сите држави во светот оформуваат национални кинотеки. Македонската е оформена во средината на 70-тите и до денес е активна во чувањето, прибирањето и заштитата на филмовите од македонските режисери. Затоа клучен и симболичен момент на настанот минатата среда беше предавањето на негативите од 35-милиметарската лента од краткиот филм Ливада на Митко Панов како потек за подигнување на свеста кај авторите дека кинотеката е единственото место каде оригиналите од филмовите треба да се чуваат, без разлика во кој формат тие се снимени. Еве сме назад во студиото со нашиот и ваш вечерашен гостин, режисерот Митко Панов. Благороден потек направивте минатата недела со подарувањето на копиите во кинотеката на Македонија. Се надевам дека тоа е потек кој веројатно сите наши режисери треба да го направат во иднина. Тешко ми е да зборувам за сите режисери или за други режисери, и благородноста на потекот е од страна на кинотеката на Македонија. Значи, тоа е добра волја и огромна услуга за мене како филмски автор и творец и продуцент да ги депонирам материјалите во кинотеката, каде што постојат услови кои самиот ги немам за чување. Вечерта имаше и проекција, прикажување на вашиот филм. Како поминавте во кинотеката на Македонија? Одлично, одлично. Тоа беше за сега моја најдрага проекција. После прикажувањето на филмот имавме прашање и одговор кој траеше околу сат. Речи си сите гледачи во салата остана и коментарите кои ги добив беа фантастични. Интересно е кога се крева прашина околу нешто, нели? Да, да. Тоа е предизвикот. Значи, предизвикот е кога секој има нешто да каже, кога секој има мислење. Дали е тоа позитивно или негативно, не е битно, него секој има добра намера да го искаже својот суд. Така. Војната заврши, многу повеќе ќе споменам уште еднаш во вториот дел од емисијата за него. На почетокот одиме со малечко представување за вас. Јас би рекол релативно непознат за овдешната јавност, иако нели бидејќи актуелен Војната заврши, има доста написи, значи живеете во Швајцарија и пикот во сите информации во медиумите е дека сте единствениот добитник на Златната палма од Македонија. Годината 1985, вие сте студент во Полска, филмот е Со кренати раце. Ајде малку да се вратиме ретро на назад. Да, филмот е снимен во 85 година и после 6 години, во 91 година, имаше таа среќа да учествува на Канскиот фестивал.
и да ја добие таа златна палма, значи после 6 години пат. Исто филмот при тоа имаше и доста меѓународни награди и беше прикажуван на телевизија, меѓутоа златната палма го заокружи успехот на тоа мало филмче. Како се случи приказната за овој филм? Ми се чини дека е инспириран од една единствена фотографија. Да, филмот е фиктивна рекреација на еден вистински настан, а тоа е депортацијата на евреите од Варшавското гето во април 1943 година. Значи, така наречената екстерминација на Варшавското еврејско гето. 1991 година започнува распадот на Југославија. Имаше ли тоа влијание воопшто врз тоа дека вие сте добитник на наградата? Како помина тоа во медиумите овде, како беше сето тоа покриено? Видите, сепак се работи за голем успех. Филмот беше прикажан... Значи, филмот е полска продукција. Така. Инаку, особата која го однесе на Кан е американка, така да филмот беше донесен од така наречените американци, нели, во Франција. И некој кој бил присутен таму од нашиот печат во Кан во 91 ми кажа дека на почетокот воопшто не се знаело од каде е Митко Панов, така да првото мислење било дека се работи за некој бугарин. Така да и нашите новинари не биле свесни за тоа дека оној што ја добил палмата бил македонец. Тоа беа мај 91 година за сите што памтат, тоа беа доста турбулентни времења и јас се сеќавам многу добро на пресконференцијата во Центарот за култура на бившата СФРЈ, кога се собра сите новирени, нели представници на сите гласила од бивша Југославија, од секоја република. И практично повеќето од времето тие го посветија на меѓусебни кавги и расправи, така да во еден после извесно време јас се најдов како седам во аголот и читам некоја книга, разгледувам некоја монографија за Хиландар. Мислам, добро се сеќавам како денеска, затоа што они има премногу интересни разговори околу поделбата на Југославија, околу идната војна за која веројатно веќе беа информирани. Одиме понатаму, 90-тите години вашиот опус го одблежуваат документарните филмови «Бериќето» од 94-та година и «Прекрасниот ливада», снимен 4 години подоцна. Каква е приказната околу овие филмови, нивниот фестивалски живот, како се до тоа помина? Сеќавате како на интересен, убав период? Да, видите, «Бериќет» беше единствениот филм кој практично е продуциран пред војната заврши, кој е продуциран и финансиран од страна на Македонија и тоа е продукција на Вардар филм. И тоа беше мој прв контакт со нели македонскиот филмски еснав и предметот на тој филм беа всушност оригиналните локации за драмското дејствие на романот Пирей, затоа што јас го уште во 92 година имав намера да го снимам филмот Пирей. Така да Бериќет е една документација на место и време која треба да ни прикаже визуелно и филмски како би требало да изгледа тој филм, наративен филм. Значи, без приказна. Да се видат лицата, да се доживеат тие пейсажи. И он беше снимен во тие локализации во кои евентуално сакав да го снимам Пирей. Значи, Цер, ми се чини. Селото Цер. Цер. Така, да. Кој е наспроти Жван и Слоиштица, ми се чини. Да. Каде што се... Тоа е селото на Петре Муангијски, откаде што доаѓа. И токму поради тоа настана тој документарен филм. Па потоа проектот Пирей до ден денеска не е реализиран, од познати причини. Тоа е обемен проект. Меѓутоа, ете, Бериќет убаво помина, доби неколку награди на фестивалот во Исмаилија, се сеќавам. Во 95-та година. Амон Ра. Так. Наградата. Жван Цер во Ливада се работи за Штабица, селото, ако не се лажам, Мариовско. Тоа се се фини, убави македонски пейзажи. Штабица е исто покриена, уствари. Штабица е снимена првиот дел во Штабица, а вториот дел во Цер. А во Ливада се Гргурница и Седларево. Тоа е, како што знаете, покрај Групчин. Така.
Тоа се локалитетите за... Тоа се се живописни македонски пейсажи. Малку како да наситувам допирни точки со Милчо Манчевски, може би, во избирањето на, на локациите. Може би. Да, јас ги ценам многу, тоа е мој постар колега кој го ценам и го почитувам, па да, веројатно постои некоја размена на влијанија. Так, така, инспиративно, дефинитивно, да, да се снима во тие места. Океј, тука некаде би го завршиле првиот дел од разговорот. Сега одиме со вовед во оно што представува актуелен момент во однос на режисерот Митко Панов, а тоа е Војната заврши, кој ще наш ќе споменам, може да се погледне во киното Рамстор овие денови. Одиме. Нука дип се диса джана имбај менте тјера тјарој. Ка джана ќе скан курфар куптими е ун меѓитата имбамен. Си пршембул, мнѓесин кур влау им мај вогел ерд мисафир нга звитра. Верен пара се ткета и атје. Понеколку годишно пред и постпродукцијско филмско патешествие, дебитанскиот долгометражен филм Војната заврши на македонскиот режисер Митко Панов, деновиве имаме можност да го видиме и на домашниот кинорепертуар. Действието на филмот паралелно се случува во годините пред конфликтот на Косово во 1998-та, една година потоа, но и 10 години подоцна во Швајцарија, а во фокусот е едно албанско семејство од Јужна Србија кое живее идиличен живот во едно планинско село. Училишниот наставник Расим е главниот носител на приказната. Тој е идеалист и верува во добриот живот со соседите. Доаѓањето на успешниот брат од Швајцарија со неговото семејство е одличен мотив за започнување на внатрешната драма кај него, бидејќи тој не сака да ги отфрли традиционалните вредности во кои таткото е глава на семејството. Згора на тоа, на поведок е крвава војна, па почнува да се наметнува дилемата дали да се остане или да се замине. Квалитетот на филмот на Панов лежи во истражувањето на темата на различностите помеѓу западниот начин на живот и балканската семејна традиција, кој преку сложената констелација на односи отвора многу клучни и суштински прашања за албанската заедница и не само за неа, сакајќи да го натера гледачот или директно засегнатиот да истражува дали домот е онаму каде што си среќен, чија војна е таа што ни се случува на прагот, дали политичарите конечно ќе почнат реално да го подобруваат животот на своите сограѓани. Тука е шум интересантен. Чуен секси. Ти пробај? Мен пет малку, кога не бој ти пробаш ич. Мен пече не што си е. Шум пече не е чаш на болес. Војната заврши во киното Рамстор со почеток од 20:22 часот, значи две вечерни проекции. Се работи за првиот долгометражен филм на Митко Панов. Во едно ваше интервју прочитав дека доколку би можеле, доколку би можело тоа да се оствари, пред се приказната би ја раскажувале само ни слики, бидејќи зборовите се можеби одвишни. Меѓутоа, печаток ми е дека може би тоа важи за кратката форма, но не и за долгометражната форма. Прв пат се фаќате во Костец со проект наречен долгометражен филм. Какви се искуствата кои ги носите за себе? Една мала корекција. Значи, мојот прв долгометражен филм беше Земјаци. Тоа е долгометражен документарец. Документарен, да. Да. Во категорија на личен документарен филм. Mm-hmm. Или каде што јас сум нараторот на филмот и практично главната личност. Дали може би тоа беше иницијалната точка за овој проект, Војната заврши? Имаат некакви допирни точки? Сигурно имаат допирни точки. Јас тоа многу пати сум го рекол. Значи, во Земјаците има околу десетина портрети. Mm-hmm. Така, и еден од тие портрети му припаѓа на кадри,
кој е од учител во близината на Медведже и кој во 99-та година емигрира во Швајцарија. И тоа беше почетната точка и инспирација за војната заврши. Значи, врз основа на неговите лично патешествие ја направив оваа приказна, иако сите елементи на приказната се фиктивни. Така, меѓутоа тоа беше она. И тоа е исто еден дел, јас се надевам да направам уште еден филм и да ја заклучам, една трилогија која се занимава со тие настани, нели, во изминатите од 90-тите години. Така, последните две децении на Балканот. Интернационална екипа со луѓе од 14 земји, колку беше тешко да се искоординира сето тоа за време на сетот. Беше многу тешко. Значи, ова е ниско буџетен проект, поради кој имаше луѓе од толку многу членови на екипа од толку многу земји. Некои од нив, или доста од нив, беа мои бивши студенти кои во изминатите, не знам, 15-ти на години веќе почна успешно да ги градат нивните професионални кариери, така да јас го искористив тоа моје 15-годишно патешествие по светот, така да ги поканив луѓето со кои, за кои знаев дека работата ќе завршат навремено и дека ќе можам финансиски да ја поднесам. И професионално. И професионално, така. Веројатно, реакциите кои кружат одредено време, од каде потребата да раскажете една албанска приказна? Така. Па видите, јас како филмски, како човек од филмот, не ги делам темите на албански и македонски. Мене ми е многу тешко да окарактеризирам филм како, мислам, филм со кој има етничка или национална припадност. Тоа е една административна категорија, не е филмска категорија. Значи, мене ме интересираат интересни човечки приказни. И јас во тоа патешествие, нели, во тие емиграции, воопшто во емиграциите кои настана за време на овие две турбулентни децени, значи, наоѓам филмски материјал кој е достоен на филмски третман и на кој му е потребен повеќе простор во нашите медиуми, затоа што тоа се страшни драми. Милиони луѓе останаа без своите домови. Тоа е исто интересно, не интересно, туку битно. Значи, важно е да зборуваме за тоа и од економска гледна точка. Ние имаме и голема економска емиграција. Значи, речи си, секој втор млад човек размислува за тоа дали не би било подобро да ја напушти оваа земја, каде што не гледа можеби доволно просперитет, доволно можност за живот. Секој има, нели, некаде позади ја има таа мисла, можеби во странство ќе биде подобро, или пак дури и уште пострашна мисла, секаде би било подобро од тука. Така, ако не е прекрасно, тогаш не може да биде полошо. Полошо, да. Мене ми се чини дека ова храбар потек, бидејќи несомнено е дека еден филмски автор инспирацијата за една приказна која би ја преточил во филм ја бара на секаде околу себе, без разлика дали е тоа помеѓу албанците, помеѓу македонците или помеѓу сигурно другите националности. Сигурно, меѓутоа, повторно, инспирацијата во конкретниот случај не ја барам многу далеку од себе. Значи, доста е блиско. Значи, животот на нашите сонародници, дали се албанци, дали се турци, срби и така натамо, на нашите соседи, е многу сличен до нашите животи. Нивните, имаме многу допирни точки, имаме многу заеднички драми, заеднички моменти. Единствено се феномен е дека во задните 20-тина години, нели, ние сме медиски фокусирани на нашите разлики. Постои многу политизација, така, тие теми се многу жешки, нели, и големи, така, и доста комплексни. И они се искористени во еден сосема поинаков контекст, обично во еден политизирачки контекст, така. Мене ми се чини дека албански режисер нема вака прецизно да ја раскажал приказната како вие, бидејќи ми се чини дека вие имате одредена дистанца кон оваа приказна и токму затоа можете малку по-светло да ја погледнете, по-чисто. Да, тоа го слушнав и од нашите албански колеги. Така. Да. Значи, да. Значи, да ги така, значи има нешто и позитивно во тоа и дури можеби и нешто неопходно. Така. Најголемата војна е она под твојот покрив, е слоганот на филмот и токму тоа и успешно се долува, бидејќи семејните судбини на ликовите секако се последица на лудилото на војната која се случува на Балканот, меѓутоа војната во филмот ја нема, таа е некаде таму зад ридот или на телевизискиот екран. Сепак филмот е фокусиран на приказната на тоа семејство и на она што му се случува нему.
Така што ми се чини дека е тоа успешен рецепт за правење на една филмска драма. Па, вашата критика се совпаѓа со една од критиките кои филмот ги доби во Швајцарија и кои може уисто да... Ова е филм за војната, но без војна. Би можел да поварам швајцарски пасош, би можел да поварам. Филм за бегалци, но без бегалци. Така, со војната заврши македонскиот режисер кој живее во Швајцарија, создаде нешто што е ретко видено во швајцарското кино. Не приближува до луѓето кои ги среќаваме секојдневно, кои живеат меѓу нас, и чии судбини ни се познати, или ние барем така мислиме, но кои сепак не ги познаваме. Значи, тоа е филмот. Така да. Прилично прецизно е кажано. Да. Добро, по фестивалското прикажување, филмот може да го види и домашната кинопублика. Едно моје лично искуство, бев да го гледам во киното Рамстор, во терминот од 22 часот и забележав дека сум единствениот етнички македонец во киносалата. Другите беа македонци, албанци кои беа од различни генерации, различно реагираа на различни сцени, имаше смеење и сето она што, нели, се реагира кога се гледа еден филм. Дали тоа е некакво правило? Имате ли информации околу прикажувањето на филмот во Рамстор, каква е посетеността и кои луѓе го гледаат филмот? Бидејќи мене ми е тоа интересен феномен. Да. Па најверојатно, мислам, не постојат, значи ја немам некои статистики, меѓутоа веројатно дека повеќето од публиката се гледалчи од албанскојазичниот, нели, дел. Е сега на што се должи тоа? Добро. Една причина е дека филмот е на албански јазик. Меѓутоа, една од главните причини, ако не главна, е дека исто филмот немаше, нели, публицитет, немаше реклама. Значи, јас како продуцент не бев во состојба да го доближам филмот и да го доближам поблиску до гледачите. Значи, од буџетски причини. Значи, за една кампања или за рекламна кампања се потребни сепак организација, средства. Мислам дека на овие теми исто така, поради тоа што се случуваше во изминативе 20-тина години, постојат многу предрасуди. Така да, мене ми е сосема разбирливо дека никој не сака да гледа филмови со такви содржини. Тоа не е ништо необично. Така, филмот воопшто не се занимава со некаква си подолба на овие простори на кои сме толку навикнати. Па јас не би сакал да кажам дека може би и обратен случај, од каде што македонска приказна, нели, македонски филм, албанците воопшто не одат да го гледаат. Не би сакал да верувам дека е така. Бидејќи филмот воопшто не алудира на тоа. Филмот е една убава, фина, топла приказна која се фокусира на едно семејство кое без разлика на која етничка припадност си припаѓа, сепак раскажува една топла човечка приказна. Албански актери, како се случи кастингот? Имавте пред тоа може би мислење кој би можел да ги игра или сето тоа се случи за време на кастингот и се спојали куговите со... Сето тоа се случи за време на кастингот кој траеше 9 месеци. Кој практично... Толку беше тешко да се најдат актери? Не тешко, се работи за семејство. Кога се прави кастинг на семејство, нели, двајца браќа, две сопруги, деца, татко и така натаму, нели, тие треба да изгледат како семејство на екранот. Значи, и ликот, и возраста, така, треба да се совпадјат и треба да се почувствува некоја хемија меѓу нив. Така да се комплетира фамилија е најголем предизвик. Кастингот е половина и повеќе работа, веројатно. Така. Здраво, комшо, како е? Де сте кренули? Па, ево, идемо код наши нива, код Стене. Мој брат не жели да иде пешице, знаеш, швајцарци како се. Во последниот дел од разговорот одиме со она што представуваат идните планови и проекти на режисерот Митко Панов. Имате ли нешто зацртано што ќе работите следниве години? Долгометражна се враќате на кратката форма? Не, на кратката форма немам намера наскоро да и се вратам, затоа што е
навистина маргинализирана во, во филмот. Затоа што не постои нели, дистрибуција за кратката форма, не, не постои изнина, не комерцијална форма е. Та е и најчиста форма на која нај, најрадо би се вратил. Меѓутоа, исто како и документарната форма, тоа се форми кои значи, по дефолт не добиваат нели, толку внимание. За простор, може би, да. Така. И кои, кои се финансиски многу тешки да се, да се изведат. Значи, просто и за краткиот филм, исто како и за долгиот потребна инвестиција, а таа инвестиција е практично неповратно изгубена секогаш. Так. Имате сценарио во Полска, реализирано такму со Јарослав Шода. Што станува со тој филм? Да, тој филм беше во, во кино прикажување во, во салите во Полска ова пролет, пролет и лето. Вие го напишавте сценарио? Да, јас го напишав сценарио. Имате добри информации. Се работи за продавач на, на чуда. Така е, тоа е насловот на филмот. Инаку се работи, тоа се... Тоа е повторно емигрантска приказна. Значи, постои можеби некоја, некоја везивно ткиво во темите кои ги обработувам. Стално интересни ми се тие теми кои се случуваат помеѓу две култури, помеѓу две граници. Се работи овдека за приказна за две емигрантски деца, значи деца кои бегаат од, од логор за избеглици кои се наоѓа во Полска, а иначе се од Чечнија. Така, избеглици од војната во Чечнија. Новиот проект се вика Сведок. И се работи за една приказна повторно поврзана со, со овие балкански простори. Се работи за сведок за Хаг. И тој проект е спремен веќе неколку години, доби две меѓународни награди на ниво на сценарио. Развој на сценарио. И се уште ја бара матичната земја. Затоа што повторно како и сите теми што ги обработувам, тие се од со некој имаат многу имаат мултиетничка димензија. На пример, ова не се случува, акцијата не се случува во Македонија, се случува во практично во Хрватска. Меѓутоа се надеваме дека главниот продуцент ќе биде од Швајцарија и, и филмот ќе биде претежно финансиран од Швајцарија и доколку е можно евентуално со минорна копродукциска поддршка од страна на филмскиот фонд на Македонија, доколку е тоа можно. Така да и евентуално ќе се снима на англиски јазик за да се избегнат сите тие недоразбирања околу нели дали филмот е хрватски, српски, албански, македонски и така натаму, за можеби луѓето повеќе да го нели држат својот фокус на приказната, на личностите, така. Так. А, дали е тоа можеби за окружување на таа трилогија така, која ја споменавте? Токму да. Сведок е... Да, Сведок е третиот... Финалето. Финалето и се надам дека после тоа... И после тоа би сакал да го работам Пирей. Добро, господине Панов, ви благодарам за вечерашното гостување во Филмополис и ви посакувам успех. Ви благодарам и вас. Тоа беше се во Филмополис број 320. Вечерва со вас и со нас, господинот Митко Панов. Чи филм Војната заврши, се уште можете да го погледнете во киното Рамстор. Поздрав до следниот понеделник.